Сакам повторно, по не знам кој пат, да побарам од господинот Талат Џафери во најбрз можен рок да свика итна седница во согласност со деловникот и во согласност со барањето од најмалку 20 пратеници, а во врска со најавеното потпишување на договорот со соседна Република Бугарија. Воедно да потсетам дека во текот на вчерашниот ден, пред потпишување на договорот, Бугарското собрание имаше можност да го разгледа договорот и да даде препорака, односно да гласа и да ѝ даде насока на нивната влада како да постапи. Сметаме дека добрососедството со соседна Бугарија е стратешки значајно прашање за Република Македонија и затоа одговорноста во овој процес треба да биде споделена и заедничка. Сметаме дека договор треба да се склучи, но во него треба да се внесат забелешките кои што ние и во постапка кога дебатата беше затворена за јавност, но и сега многу јавно и прецизно ги дадовме како препораки до Владата на Република Македонија. Затоа е битно и неопходно таквата итна седница да се случи пред најавеното потпишување на договорот, заради тоа што после тоа се губи смислата на одржување на итна седница. Собранието треба да има можност да влијае и на квалитетот на договорот со соседна Бугарија.